Hai, zdravo. Hajde, zdravo, zdravo. Sakaš nazad tranecu? Ne, da, može. Hajde. Zdravo, Mimi, zdravo, Jule. Zdravo, Alex. Da li te slušamo dobro? Tako, gizde slušalke, te može ište pa dobro. Taka, zavisno kod slušalke. Šo ima? A ti kažem, ima i nema. Bravo, sam si klade pojas i sam je zatvori vrata, ovo je za pohvalba. Pa nešto zrnavo, prethodnite, vidim iskreno i nije snimale jugo. I tako da, veke nije poznata. Ova mašinerija. Tako. Da šo znam, jugu imate? Ah, pojma, ja ne se razbiram, to veše mnogo odavno, ama i to veše crveno, ama nema šine. Pa ništa. Drugo jugo da si kupiš? Pa ke vidi me, da ti kažem iskreno, ne sam neko ljubitel na koli, na koli i nešto posebno, pratam nekoj trend i takvi raboti, jedinstveno. Dobro, ti si fici pešačiš, tako? Da, pa da. To čak voziš? Vozam, da. Тука не возам искрено да ти кажам поради фактот што ми е многу комплицирано. Што е комплицирано? Па комплицирано е тоа што може некој да ме изгазат и некој да ме земи на душа и да го земам на душа. Чим досега те немате изгазено, виш да, да се плашиш. Тоа преферирам надвор кој ќе сум од тука, тогаш ми е супер за точек, пошто нели има обезбедено доволно простор. Не, факт е и го знам правилото дека можеш да одземеш 1 метар простор од коловоз, доколку нема велосипед. Да, да се понашаш како автомобил. Да. Ама јас може да се понашам како автомобил, ама другите не знам дали ќе се понашат така, а многу се сакам за да покинам на точек. Добро, и се вака Александр Златановски, името е генерално познато низ битола, вака кога ќе те видат луѓе тоа те знаат, а да речеме дека не гледат луѓе што не те знаат. Да. Е, сега кажи ме кој си шо си, ти си модел така, фотомодел пред да, се. Да, да. Ајде нешто кога твојата кариера за тебе, нешто така лично да не да запознаеме малку поќе. Епа, го кажа на добро литературно или не бре па тека сам се дрос ага збори но ја се веќе што ајде како ќе ми се трефни па така се што добро да да модел фото модел односно можам да кажам дека сум околу кариерата поиќе љубов имам и на поиќе полиња низ животот сум се какви полиња житни а не професионални значи сум работел и мултимедија дизајн и се уште го работам тоа како хонорарец, меѓу другото... Од што живееш? Од моделство, од дизајн? Во моментов не живеам од моделство. Добро се се случи да имам одредена кампања која ше сработи пред неколку дена за наш македонски бренд, која ше ми се допадна како беше сработено, пошто редко се нафаќам на... На македонски брендови? На македонски пазар, не ради брендовите, поради фактот што не е воопшто исплатливо, аз го разбирам пазарот и разбирам дека е многу мал и дека... А ти работи за странство? Да, претежно работам за странство, да. Последно имав едно ново искуство, каде што уствари аранжирав колачи во еден добар хотел од 5 звезди во Лајпциг, тоа е близко до Берлин. И секако веќе и пред короната ми беше замислата се префрлам во Германија не поради фактот што сестра ми таму живее на Исагоне, туку сум имала прилика константно, мислам постојано да го посетувам и да седам на подолг од пример како што би седел еден просечен турист од 5-6 дена, туку да го видам животот и начинот на кој што функционира. А и системски сум поминал и како модел сум работил, меѓутоа и последно во што... Ама и политичар се станал, како подговор обширен, како политички. Добро, се секојаш сакам да дадам наисцрпен одговор за да биде јасно на слушателите и на гледачите, да. И на гледателите. Гледателите. И така да, да, во моментов ете, живеам и од тој и од тој. Како е да се биде модел во Македонија, има предрасуди нешто? Пошто ти си ете да речеме малку контроверзен и на твојот инстаграм профил оние што те следат може да бидат да. Малку и нуц да. На некој начин. Добро, тоа е урбан да речам, не е баш нуц, некој претежно зависи кој од каков аспект гледаш работите, поради фактот што на пример кој ќе ти ја кажа, гол, така е едноставно, да, значи, е, се порака да кажеш ја пушташ, може да кажи сега. Порака ја пуштаме уметничка, затоа ти викам така. Може некој да разбери како провокативност. Да објасниме. Да. Провокативност, некој би ја протолкувал како уметност, така да кој како љуби. Така. Да. Ти како се гледаш себе си? Провокативен или уметнички? И двете. И двете. Искрено имам што да покажам, кој ќе добро испадне на слика, зашто да не се обија. Да, имаш и OnlyFans. Да, OnlyFans. Се заработува од OnlyFans во Македонија? OnlyFans. Fans, да, како и да е,
може да се заработи. Конкретно јас многу и не сум се потрудил околу OnlyFans. Беше чисто така го отворив. Ето некои 200 долари има таму кои што стојат заработени. Кафе пари. Кафе пари, што би рекол јас. И таму, искрено ти кажам, го отворив. Не дека сум намерам некој бизнес да прам или пари, па што знаеме дека OnlyFans прави што... А што слики имаш на OnlyFans? На OnlyFans е истото што го има на Instagram. Така да само е ставено, да, само така е ставено како... И некои ги купува тие слики? Па веројатно да, поради фактот што на Инстаграм ме пратат и доста публика и од Италија, и од Франција, и од Германија, и од Азија. И сами луѓето во принцип се љубопитни. Знаеш колку следбеници имаш? 4000. Добро. Да не е нешто. Ќе можеби се зголема тај деца. Да, молу Алекс Латановски, така? Да, ако сакате. Не, искрено да ти кажам, не се препторам. Сето што го правам е оно што јас сакам да го правам. На кој му се свига може да запрати и нешто, например, да сум се преоптоварувал со фактот дека треба да имам толку, или, например, има са нов тренд кај што се купуват практично неоргански следбеници, мене абсолютно тоа не ми треба. И нешто јас не го доживувам Инстаграм како некој дека треба или како паблик фигур. Едноставно, еви моделингот, јас не бев свесен до дека го почнав. От како го почна, како почна е новинари да ми се јавуваат за интервјуа и за да ме прават одреден тип на промоција, уствари тогаш заклучив дека тој тип на професија се поврзува со публиката, одреден тип на публика, значи те следат. Така што, иначе од OnlyFans, да, ценам дека се заработува, пошто имам познаници кои што заработиле, не се тука со странство, меѓутоа јас никогаш не сум се товарувал. Сум пуштал една две слики, ќе сум ставил пример цената најниско имаш опција од 10 долари или 5, не знам како беше. Е така се нашол некој по некој си купувал, можда и е се на пример на TikTok ми излезе едно видео беше пред некој ден. Некој си дечко таму заработувал околу 100.000 долари месечно минимум, аверидж му било тоа, заработка од OnlyFans. Така. А слика само тело. Добро. Ништо, ништо. Да речеме експлицитно, да. Немаш таква цел да речеме да живееш од OnlyFans, например? Немам таква цел, ниту имам цел да живеам од Инстаграм. Исклучиво тоа што го работев пред времењата кои што не сакам име да му спомнам овие последни дете, кои веќе добро познати на сите. Малце ми ги зафрек на плановите, ама секако ми беше ставот, еве сега сум на чекање бирократија и конечно се префрлам таму кај што ценам дека припаѓам. Имам поинакви замисли да се доедуцирам на страна тука во делот на како мултимедија и дизајн, па можда и маркетинг, зашто имам и ценам дека имам сенс да го работам. Едноставно да бидам во канцеларија да го работам тоа. А ова што е на страна како Инстаграм... Си ти што би работил во канцеларија, не на терен, така? Не на терен, да. Значи, сум... Затворен. Не буквално затворен, меѓутоа нешто кое што треба да имплементираш одредена идеја, да се промовира одреден продукт, да се осмисли одреден дизајн, како тоа да се испромовира, секогаш ти е таков тип на... Да, друго нешто ме интересира, како ти правиш да речеме фотосесии, ти правиш професионални фотосесии и така натам. Колку луѓе има во просторијата и дали ете, например, може сега не, али на твоите почетоци ти било разгодно да се слечеш гол? На фотосесиите во принцип секогаш има поголема екипа од свет, која се работи за професионална фотосесија. И кај ги правиш тие фотосесии во Македонија или на друго? Не, значи голем дел се праени во Берлин, голем дел се праени во Азија, во Индија и добро познато во Сингапур. Тука неколку сум правил најнормални фотосесии во Скопје, во Куника студио, каде што ми требаа нови фотки. Тогаш беше баш период на корона, на пандемија и ми требаше нешто нов бук да направам, кој исклучиво го искористив само за да го пратам во мојата матична агенција, која што сега ми е од Виена. Меѓуто сакам да кажам, меѓу другото, by the way, ми е хоби. Хоби кое што, например, ми донесува екстра пари. Подразбира директ букинг модел. Сега веќе не одам да работам и да се селам на 3 месеци, на 6, ваму, таму, оно. Ова што веќе самите години се ценам како истрошен, тома 25 години е многу забавно. А сега си 24? Да, сега сум 23. Така, добро. Да. Да се вратам на одговорот на прашањето. Секогаш има екипа, светло, мейкап артист, стилист, уште два тројца кои што тука се помагатели во секој дел и апсолутно никогаш не било проблем. Јас сосем несвесно ја почнав целата
знала да речем кариера, кога ми предложи Алек од Модел Син, со него конкретно зборавме неговата агенција тука од Македонија и двата бевме свесни дека нема доволно пазар од кој што би можел ти да екзистираш секојдневно. Еко во тие години, во младоста речем, ми беше као, ајде негде надвор и ми кажа дека има кастинг во Белград, Fox Models, домашна матична агенција. Бев, таму имаше околу 50 на модели, си помина фино лепо и јас го сватив како ајде одам на кафе во Белград, не бев ни спан, пошто 6 сати патував со автобус и стигнав во 6 сат од Сапарил. Добре, се спомнуваш агенции, Белград и Берлин и тука еден куп. Што ти било најголемо достигнување тева као твојата кариера од страна на модел? Единствено се ми било достигнување. На сека проект сум се радувал, ете, и сум сликал и најразлични познати бренди, од Филарман и Емпориорман и часовници, тоа ми беше така, не знам најмногу го доживеав личен успех, мада сите ангажмани биле добро платени. Како се стигнува до нив тие, те побара, на кој начин стигнува? На кој начин се стигнува? Еве, са малце да радио, јас знам за пошираката јавност, на голем дел од луѓето нема јасно ствари. Кога ти одиш на кастинг, за да те земја одреден на агенција која што ќе... Сеја треба стигнеш некоја до кастингот, значи има некој угла за кастинг, тука кај наведеш да речем информација, некој те предлага. Има, значи информација имаш, си пратиш, претежно агенците... Значи достарно си во тој свет и си ги пратиш тие информација. Да, објавуваат, например, одредена агенција има отворен кастинг за нови лица, нови модели. И сега ти одиш таму, и меѓу другото сакам да напоменам дека добро ме подковаа тогаш во тоа време исто пак е господин Малек од Модел Син, кој ќе ми каже дека кодекс на облекување, значи джинс, мајчка, патики и нешто, значи никако да помислуваш на некаков мейкап и не знам екстремно фризурусување тука прања на коси, па што шо по натурално природно издание те видат, то се посигурни дека можеш да го работиш тоа. И многу голема заблуда за поголем дел луѓето мислат дека се барат убави луѓе. Не се барат убави луѓе. Се барат послаби луѓе, повисоки, кои што имат одредена автентичност во нивниот изглед. Некако некој човек што би го сретнал... Јас можам да бидам модел, пример? Трети. Вака во твоја проценка? Мислам дека не. Не ради фактот што... Грб да не сум! Значи ти кажам, еве, одма ќе ти кажам. Значи, поради фактот што барат нека уникатност. Значи, кај не ти да се не сум уникатен, бре, види ме. Добро, сега. Па пробај што ме прашуваш, еве. Па не знам, ти си модел да ми кажиш. И самата агенција, у ствари, кога тебе ќе ти понуди договор, се зависи на година, на две, тие, у ствари, се менеджери на, така речено, кариера, каде што те нудат по клиенти, односно брендови. Шо? Ти правам малце паника, многу сериозни ми сте, не, вие моделите. Не, како не, баш тоа и? И, у ствари, тие ти барат клиенти, односно тие клиенти се директори на поедини брендови, каде што ти одбираат дали ти ќе бидиш или некој друг ќе биде. Тука имаш голема конкуренција, одредени агенции работат од принципот на имаш таму и таму кастинзи, на лице место одиш на кастинг кај што треба да се... Да, да, се сликаш и... Да, например, 3-4 слики ти прават. Портрет, профил, full length, целосно. И тука имаш конкуренција, се зависи од кастинг до кастинг и кај се наоѓаш. И така да на клиентот... А кастензите си пресликањето тука во Македонија или бегаш некаде сам? Не, тоа то си е процес, например, кога би подпишал јас договор за да работам во Сингапур или во Берлин. И има добра заработка? Има, има. Сега, например, во Азија... Ти, ти дојдеш до Берлин, ти треба пари, че ја можеш без пари. Епа сега проблемот е додека ја почнеш кариерата, сега јас работам како директ букинг. Тоа подразбира директно букирање, само по слики. Пошто сега веќе агенцијата која што ме зеде, јас му го пратив целото портфолио која што сум го работел до сега. Да, да. Тогаш, веќе година дена ми е матична агенција и имаш во самите материјали му снимаш видео. Например, си облечен по фармерки, горе си нормално топлес, имаш едно движење до камера и назад, то некој те снима или на сталак си оклаваш телефонот, не барат никаква професионалност и тоа е само за интерна употреба видео, каде што го прикажуваш твојот профил, лицето напред другиот профил, поради фактот што да нема никакви сомнежи дека е премногу користена фотошоп. А ти од мал знаеше дека сакаш да бидеш модел? Не, апсолутно. А како стигна до таа идеја? Како стигнав до таа идеја? Во тој период работев како хонорарец мултимедија и дизайн.
стигнав до фактот, до идејата за модел, многу луѓе и као шувајат, знаеш, као се сликаш вака селфи и супер изгледаш на слика и абе многу атрактивен си, тоа беше 24 вака луѓа и си викам, знаеш, као често пати луѓе тоа знаат да поради субјективна љубов кон тебе да ти изразат такви, нели... Да, да чувства, окей. Да, тоа е легитимно се. Ама некако ми се поклопи од многу луѓе кои што ме гледале прв пат, втор пат и кога си викам, па, ајде пробам зашто, а не пробам нешто направам со мене, да видам што би понудил. И проба, стори. Проба, стори. И сега е тоа на Direct Booking, али не го гледам како... Како авиокомпанија ми звучи за Direct Booking? Па сега може и авиокомпанија ќе биде. Може ќе бидеш потамо директор на авиокомпанија, да. Ако бидеш директор на авиокомпанија, сакам бесплатно летање за мене. Готово. Пошто те возе во југо тоа. Готово, да. Како возањето во југо јуле, немам заборав. Вака, едно време знам дека, не едно време, току ти цел живот си, ете, огромен фан, ако не и најголемиот фан на Каролина Гачева. Да. Колку сте близки со Каролина Гачева? Со Каролина сме последни години многу близки, пошто јас си бе фан од дете, не се познаат лично, меѓутоа како следеа текот на годините, како ши... Како се запознал со неја, уствари? Таа ме знаеш од на концерти. Значи, одев на сите концерти, татко ми стално ме носеше, пошто јас во тоа време, нели знаеме, сите почетокот на 2000-тите се формираше македонска сцена и тоа... Значи, беа Каролина Тоше, не знам, Калиопи и уште некој да. И некако секогаш сум најмногу сум ги сакал песните на изини и таа е како појава секогаш ми била кралица и ден денес ми се разбира. И е, и да, за да, истина е. Да, и со тек на годините, како шо следа нели концерти, знам беше после нека концерти, викам, ништо не носев тоа што имаше касети, после CD-ва. И знам после некако беше лето, тогаш беше Евровизија втор пат кога не представуваше. Баш рак сега годен со една другарка и ми вика, ена ти е Каролина, тогаш во Милениум, тогаш надвор. Ева му викам, стварно да, и се вртам таму, одам и му викам, здраво Каролина, како си, јас сум Алекс, не, те знам, ми вика, наше дете си. Ева му викам, си ги купив сега пред некој известен период, сите цединја со се буклети и сега не ги носам во моментов, некако да одам до Кајмена, до Населба, ме почекаш да ги подпишам цединја. И ми вика, па ти биле, знаеш, јас кај живеам, и јас му викам, као не, не знам. А ти знаеш? Да, нормално, ама битола е мала, се знаеме сите. Ама ми беше така малце, во тој време... Јас, например, не знам кај живе Каролина во битола. Добро, не битно, нема кај живе, ама така, не знам, ете. Добро сега и про мене, ето, ја не е тоа, ќе биде исто, што беше, баш така, да и да кажи името, ќе биде дезинформација. И... Чекав едвај другиот ден да говоривме и знам мајка ми нешто како ми кажа, еј ама са пазит, значи не се оди на ручек време, се оди момента ми пристојам, добро, ручек во 6-7 сата ќе одам, ми одам јас со цитијата, ми отворам Каролина, тука беше баба и мајка и како се поздравуваме и вика Каролина, баш ти кажа за тебе, те знаеме кај од под концерт. И јас очекувам дека само ќе ми ги подпиши цитијата и дека толку ќе биде нормално. И не ни сакав да... До тука руче е зина се тази да, не, немаше руче, ти имаш онака како дали пиеш кафе, тоа шме прва средно е, едно кафе се напив и ми вика, имам домашен сладолет, ако ти се банди свади, ако не да ме као не јади. И така се секам, така беше интересен фин момент и уште бев дете, така ја замарав со некој спотек, па ме прашуваше кај учам... А во градот овде општо познато е дека си фан на Каролина, не знам дали знаеш. Да. И не знам дали знаеш исто така. Па и не го кријам тоа. Да, знам дека и не го крие, затоа и го збораме. А и не знам исто така дали знаеш дека те викат Каролина, ама не го чева. А како? Како? Не знам тоа. Така те викат Каролина, ама не го чева. Да, да, да. Тоа е насилот. Добро, ви искрено да ти кажам, иначе, дека сме добра другарка и сум привилегиран, што секогаш имам предност да ги слушнам песните, дури кога се во процес во демо. Да. Знамо ти си шедно со Каролинчето, потом бе кафе на горе смолево, така? Да, да. И кафе си пием и... Знам, Сроцка е Каролинчето, сега запознаваме. Да, после на Порта Джез бевме. Да. Е, за Порта Джез сакав да те прашам, Луго, шо ме спомна. Шо ме спомна, шо ми спомна за Порта Джез. Многу често на скалите си игра сам во Порта Джез. Порта Джез... Тоа некој филм ти е или како? Немам филм. Едноставно, музиката по природа е спојка со темата која што предходно ја зборав. Од секојаш сум сакал музика. Посебно која ќе проценам за мој вкус дека ми е добра музиката.
си играм, јас си дома кој ќе си пуштам музика, никој не ме гледа. На моментот на скалите, знаеш, па, на скалите ми е најкомотно, пошто не можам јас долу да се го... Значи, на некој му се одиво ВЦ, јас вака треба да правам. Например, генерално шо на свирките се тие песни, кавер бендови, кои шо, се песни кои шо приватно ги слушам. И сега јас сакам да уживам во извадбата и да си играм, пошто музиката и јас ценам дека излегувањето на вечер е баш да се помениш вино, а не од пет ни жили да раскажваме на нека кому се рекосата. Знаеш зашто те прашав? Абе се добро ќе си кажува. Добро да, да. Богу. Да. Значи, тоа е тоа море. Не, мислам, нешто, ама... то би го правил појќе на кафе. Да јасно, се напрегам да, на... Јасно, јасно. Ми беше моментот, тако веќе онака неш, пошо имам се да речеме, не да, груп на луѓа кои што се движат околу мене и се ме прашуваат често за кој ќе снимаш во Југот и се му кажувам за што тебе. Едната асоциација беше Каролина Манегачева, другата асоциација беше детето што игра на скалите во Форт на Джес. Да, да. Те прашувам. Да, не, значи, искрено да ти кажам, ти, ние се знаеме, ги то не се познаваме много детално, никогаш ништо не сум правил заради другите. Така да се шо, шо го правам во моментот, го правам чисто ради себе. Секогаш се радвам на денот на такви некако поситни работи. И, например, мене знам да ме прашат, теј, па тебе те видов, ама стално во се реш, не си урвам стално во прилика, знам на кој бенд е ми се оди, на кој диджеј. А стално си сингл на скалите? Па, зависи, идат и некогаш, некогаш, во последно идат да, тука, на мои другарки, другари, нивни другарки, познаници, другари. И си играте на скалите? Да, си играме, последно со јасна, джезна, бефлезна, да, не знам, имам многу луѓе, се знам генерално, во бити се знаеме сите. И баш сакам кога така некоја емпатично се, се шири, кога луѓето се расположени. Јас во принцип кој ќе излегвам на вечер и ќе одам таму на скалите. Добре. Буквално заборавам се и сакам тие два сати да си поменам преубо, колку што може да ја. Алкохол пиеш? Пијам, да. Некојаш да, некојаш не, некојаш ако се... Ти се водичка, нека често. Да, па пијам, ето, пијалок ми е последните години било винце, така со некој портокал лимон внатре. Цигари пушиш? Да, пушам. Како бре, така убав модел тука, веш баш фи? На старост се распушив, шо знам шо ми текна, али знаеш како, мораш ја негде да избија... Друго нешто пушиш? Не. Легален су. Добро така, се, има и некој работи што се пушат, а не се легал. Сам нас е легал, не можеш да ја пушиш. Па добро, ама не... Не. Не, добро, ајде, окей. Да не се срамиш? Не, бре, како срамиш, защото не имам тука да се срамиш. Сме во ред и секој има право да си прави то, што мисли дека најдобро одговара. Оти секој си одговара сам за себе на крајот. Да, не имам проблем никакво. Рековме си фит, да. Рековме вежбаш, здрава исхрана, такви работи. Да, вежбам дори своевремено тоа што почна пандемијата. Некако многу мои близки пријатели, некои што му верувам, ми кажа како зашто ова не пробаш некако да го спроведиш, како групно вежбање, да, некако да го уновчиш. Да, па интересно беше, па знаеш како некако имам убедување, па што јас вам активен 12 години, од кикбокс сум вежбал пилатес, кросфит, high intensity, сум вежбал и во теретана. Значи знаеш и кикбокс, а? Да. Значи да се пазат луѓето од тебе? Па не мора да се пазат. За Тумбе кафе. Да, за Тумбе кафе. И така почна сум на малечко блокче, кај што се дизајнирав кратки малечки стати, ајте едноставно тога што имавме појке сите време некако. Не треба секојаш за себе да имаме време за здравијето, пошто некако ми стигна вежбањето како утра се прави само за надворешен изглед, а у ствари не се бират средствата да се стигне до целта. То особено ме нервира. Ме нервира. Не ме нервира, не ми е така праведно. Колку што може да се јади на пристојно здрава храна, треба да се секасни и пица, треба да се напие човек пивце, треба и јаваш и салата, така да и тие на Тумбе кафе што ги правев, како беа како мали венчиња, кај што и луѓе што ме знаат, и тие покрајни што не ме знаат, ке дојде, ке си направи еден концепт на тренинг кој што нели различни типови на луѓе има со поголема, помала тежина, некој физичка издржливост и некои базични вежби, функционални, кај што ќе се раздвижиме, ќе си пуштиме музика на джибил и ќе имаме поглед од Тумбе кафе кон битола, сонце преубо. Да, и... се лето во ќе правиш така или не? Нема да правам... Што ќе правиш лето ово? Ете, имаме... Па, ете сега... Многу сончеви денови пред нас. Да, па...
нема сигурно да бидам тука, ама затоа не можам ништо да кажам додека не ми се конкретизира од трета страна. Так. Third party. Да. Така да затоа и нема да ги правам. И некако нема тогаш беше некако по сите бевме желни за одреден тип на социализација, нели со самата ситуација што се случи, некако тоа беше најпогодната клима. Не дека и сега не би го правил, меѓутоа не вервам ни дека некој би се појавил за такво нешто. А иначе вежбањето како вежбање јас го ценам, еве и до сите што се на почеток или што почнале некаде, битно е константност, консистенција, никој не бара ти да направиш перфектен тренинг или да умираш 2 сати, не е во ред, значи еден тренинг треба од 40 до 60 минути максимум да биде. И едноставно да што знам да тоа нека ти биде рутина, нека му биде на сите рутина или 20 минути, значи било што не знам 10 склека, 10 чечњеви, 10 стомачни, па утре ќе пајачиш 15 плюс. Па понатаму и тоа да ти биде, или ако не во најмала рака, мал ни е градот, убав ни е градот, има патеки за пешачење. Што ќе одиш до Веро или до Кам со кола? Пример со кола, можеш секако што. Па и во снег е луѓе, што знам, е преубо ми било во најстудените денови. Добро, ова зима ќе оди кој за прв пат снег нема. Преубо беше да ти кажам, пошто многу мразам снег, извинете на сите. Може да ме хейтате, не ви забрана баш на Пелистер, не скиевте, ма. Што правиме, овај пат беше на наша страна. Боже мој, да, тоа е тоа, лито се дешава. И јас не идам снег, ама велат на тој што сака снег, дома да му врне. Па не може да му врне, ајде. Ако сака снег, што оти дуго, се што сакаш, ти да се разгода. Да, може да сме кога цртаните на обначе в дворца. Е, така. Оке да заокружиме. Со пенкал. Ако се што сакаш, може да заокружиш. Ај, ја оте ке заокружи. Те клави, мано, After Effects. Мана нема, брок, потреба. Ајде нешто за крај од тебе. Ова беше убава порака сега што ја кажа за вежбање, ето барам 15. За крај и кај да те носам кажи ми брусничка или не, в центар треба да одам. Сакај да ме, ако ти одговара, ако не можеш овде да мастеш, многу лесно ќе видиш ако ќе влезеш во југото, ако сакаш, може ми дури има бензин да вози. Не, значи толку се направи марче. Може ми до Берлин да те однесам на некоја фотосесија ако сакаш. Не, далеку. Добро, значи одиме в центар. Вака, пред одиме в центар, повелиме. За крај, сите знае дека така во едни тешки времења од сите околности живееме. Предпочитам, ете, и меѓу другото ќе кажам, иако не е битно, моето, може и не е за некој битно, за некој ќе биде битно, не се ни замарам пораката, и некако и на социјални мрежи, особено Facebook, ја избегнувам во принцип, или ако си постирам нешто и си живам во тој светот мој називот, ништо не гледам надвор, а и тоа што ќе гледам надвор, голем дел се на unfollow и пратам некои магазини, музички кои што ме интересират за француска поп сцена. Добро. Освен да слушам француска музика. Ќе победи Франција на Евровизија во година. Така прогнозирам. Не следам Евровизија како манифестација. Како манифестација. Може да видам ради ми интересираат ти некои светлосни ефекти како е направена сцената, ја те да видам што ќе поминам, на пример нешто конкретно да имам за одредена ова не. И за окружувањето? И за окружувањето е дека не мора секогаш стал да се каже на Facebook, не мора секогаш да се извреѓа нешто или да се добро голем дел работите за кој што сите сме засегнати, можна некогаш и не чинат како работи и треба да се кажат, меѓутоа Facebook нема ти можеш само да го изнесиш. Меѓутоа нема да смениш поентата е на пример, поентата е некако можеш ти физички да дејствуваш. И најглавното од се што сега да кажам, колку што може да се има емпатичност едни према другиот и ние сме едни за други дани, колку што може човек да најди радоста и светлата точка во денот, некогаш е тешко. И објективно и субјективно да збораме, али колку што може кој ќе да ето сега имам и сончеви денови да се шета, мислам да се дружи со пријатели, јас на пример некогаш избегнувам и да се дружам, убаво ми е сам со мене. Ова си го вежбаше да го кажеш дома, пред да дојдеш во Југото? Ништо не вежбувам. Нема потреба да вежбувам, не. Ми никогаш и не сум вежбувам. Едноставно колку што може да се шири еден уба енергија, не знам. Така, да се бидеме искрени едни према други. Знаеш, искреноста може е прескап поклон, али убаво е да се кажат некојаш. И дури нормално со ти што си поблизок, јас секојаш сум брутално искрен. Да си кажеш, знаеш, со цела ете
Ale да брутално искрени към тебе, сакаш или не? Сакам и секогаш съм бил и затоа и веројатно и немам. Јас имам многу луѓе, низ битово што се знам, меѓутоа ретко се дружам. Не можам, например, не сум површен тип на човек, не можам да глумам да. Или да прам лице, но стано секојаш кој ќе се одреме со луѓето, секојаш живеме меѓу кој и Каролина безвоно, секојаш паѓат теми на интерни муавети, некои проблеми, што си ги имам јас или што си ги има таја, или не знам ли, дискутираш, оти битно е да се дискутирам, а со луѓе како карактер вредни, знаеш, некако кој што имате на здрав поглед према животот. Има такви многу во градот, да знаеш. Супер, имаш ми... Јас познавам барем такви многу. И трето загружување, значи луѓе само... Три круга направивме. Да, три круга направивме, значи да се даваме љубов и различен формат едни на други, да се шири како што може некој позитивен вајб и... Никој ќе треба да се побараме помош едни према други, да не постои гордост и суети, мислам дека ги отепа, не отепа сите. Достоинство, два, да, да се почитуваш, да, меѓутоа мислам дека премногу е застапено тој некој егоцентрик и... Ајде, се доста сожаление нешто да не, се... Не, сакам да кажам дека поискрено да се пристапува, мислам дека сите, на сите поубоки ми биде. Така е, во сега случај, се... само позитивно во живота. Да. Се од видео, не знам што ќе извлечеш вада. Ма цело ќе го извлечам, не сечам не, нешто. Не, знам, ќе сечеш нешто. Ама да, нема кај мене што да сечеш. Ама нешто дека... не сечам. Значи, никој ништо не сечам. Не, во смисла на да вадиш како рилсове кратки. А, рилсови, да. Не знам, не бев толку забавен со се извинувам на публиката. Ако не беше, имаше еден куп работи тука, кажа. Да, да. Кажа, дали се заработува во Македонија, одолни фанса, бе, ти првата имаш уѓе ти извада, бе, еден куп други, ајде не ги кажам се во видео. Супер, беше вистина мило ми беше што се повозихме. Беше, фала ми беше, ете, еден пола сат. Покани што направи, ете место во твоето време и твоја ден да видам. И во моето југо. И во јулето. Во јулето, да, така, Јулијана. Да, много си го сакаме срцка. Вистина, не шубај свети мори целата. За мене. Ајде, чао. Битно прекарало. До следно видео, чао. Така е.